64,4 milijoni evra do 2020 година. Македонија треба да искористи од европските фондови. Можат да аплицираат сите институции кои со различни проекти ќе го напредуваат животниот стандард на граѓаните. Претениците со 69 гласови за ја изгласа ратификацијата на рамковната спогодба со Европската комисија за постапките за спроведување на финансиската помош од Унијата за Македонија во рамките на спроведувањето на помошта според инструментот за предпристапна помош ИПА 2. За 2015 година 88,9 милиони, за 2016 91,6 милиони, 2017 94,9 милиони и во периодот од 2018 до 2020 година околу 303,1 милиони евра. Ова, почитувани пратеници, се значени финансиски средства, особено што се предвидени уште скоро 3 милиарди евра за целиот регион. Клучните области кои што ќе бидат вклучени во рамките на оваа предпристапна помош се владење и реформите на во јавната администрација, владење на правото и основните права, како и подршка на економскиот раст и конкурентноста. Според вице-премиерот за европски прашања Бесими, ваквата соработка јасно покажува дека Унијата го поддржува концептот за проширување, а Македонија својата европска пределба. ИПА 2 функционира со поедноставни правила и затоа треба да бидеме фокусирани како парите целосно да ги искористиме. Велино Ралитио Дуи побара поригорозна контрола за спроведување на ИПА 2 компонентата од страна на претениците преку јавни и надзорни расправи. Ние ја го завршивме тој период со ниво на искористување од некаде помалку од 40%. Значи, од тие пари кои што ги имавме тогаш на располагање, кои што беа 54 милиони евра помалку од тие што ги добиваме сега со ИПА 2, ние со нашите способности бевме во состојба да искористиме помалку од половина од тие пари. За да може земјата да ја прими оваа помош е и началото под број под буква Е, кој што гласи: секоја дискриминација врз основа на пол, расно или етничко потекло, религија или верување, спреченост, возраст или сексуална ориентација треба да се спречи во текот на спроведувањето на помошта. Пред два дена на владина седница е донесен моделот за координација на ИПА 2. Ќе се формира Национален комитет за инвестиции каде ќе се поднесе една заедничка листа на проекти во сите области, најмногу за инфраструктурата во државата.